Ние имавме состаноци по подружниците, каде што во подружницата во Скопје на четири состаноци дојдоа само четири претставници од собрание. Значи, останатите 11 не ги видовме. Ќе ве замолам, ќе проверите колку од ними се внатре исповрзани родбински и по какви функции на состаноците во, значи, се по сите градови. Во Битолскиот регион беа присутни сите претставници. Во Прилеп беа присутни сите претставници. Во Велес беа присутни сите претставници. Во Штип беа присутни сите претставници. Во Куманово беа присутни сите претставници. Во Тетово немаше претставници кои што се претставници на собрание, се мајка и син. Нивниот брат, близнак, е член на надзорен одбор. Значи, претседател на надзорниот одбор си има својата вработена во делот на собрание. Синот на еден претставник во собрание, каде што се пет члена во теа собрание, е член на надзорен одбор. Значи, бившиот претседател, и тој си има двајца исто во собрание. Ова е втор пат како не разрешуваат. Првото беше нелегитимно разрешување, значи ако малу се распрашате, ќе дојдете до сознание дека таму се потпишува луѓе кај што ќе втасаа по патишта, значи за нашето собрание, и министерот процени да најверојатно дека така баш и не се разрешуваат, мада нив, ако и прашате нив, ќе ви речат дека ние не треба за нас мислење од министерот, требало само за претседателката, не е проблем. Ние во секој случај одлучивме да ја дајме шанса на професијата, не да си дајме лична шанса своја. Значи, ние секако поднесувавме оставка.